Органска храна, природен живот, зборуваме на тема која што е изворна македонска, зборуваме со Цана Ѓуковска, која што е еден од организаторите на Поречки фармер на манифестацијата, е председател на Сдруженијето Поречка Матица. Добро утро. Добро утро. Што е Поречка Матица? Па Поречка Матица е мешовито здружение на сточари, земјоделци, овоштари, градинари, собирачи на шумски плодови и пчелари. Меѓутоа, кај нас има и одгледувачи на риба. Еден од најголемите одгледувачи за риба за време на Југославија се наоѓал во село Белица, големите рибници на калифорнијска пастрмка кај нас. Поречки фармер, манифестацијата? Манифестацијата Поречки фармер веќе организираме по 4-ти пат ќе биде годинова и сите наши, да кажам, земјоделци, сточари, сите заедно организираме како саем на здрава храна или манифестација на храна која е недопрена од пестициди, недопрена од, да кажам, било какви токсини, чисто органска, со стари семења одгледана и баш потребна за здравието. Ние имаме 35 луѓе што ќе излезат на своите штандови и од 35 села ќе слезат и ќе покажат што произвеле. Значи, пошто немаме пазарен ден ние во Самоков, ни останува една манифестација, покажеме дека постоиме и што можеме. И сега нашиве одгледувачи и извршивме едукација како Сдружение Поречка Матица за време на корона кризата и направивме производи со додадена вредност. Од градинарските култури, значи извадивме ајвари, солена и сладка зимница, да кажам, да не ги набројувам, скратено е толку. Овие што се бават со овошје, овоштарите имаат и сушено овошје во мед, имаат и овошни ракии. Ова е ракија од диви цреши. Ке пробаме по емисијата. Секако. И разни ликери произведуваат, имаме разни компоти. Треба да се дојде, да се види и посети овој саем кој сака и држи до здравието. Може да си дозволи да си купи по приступачни цени многу убава храна. Чиста ли е почвата во Македонија, чиста ли е водата, дали овие производи се реално органски и гарантирате ли за квалитетот? Па нашиве производи реално знам дека се органски, затоа што Поречкиот регион се наоѓа по долина средното течение на река Треска, меѓу планините и природно самото некако изолирано од Македонија, ние сме позади водно, меѓутоа да дојдете до Порече е стварно голем предизвик и голем проблем, барем и за нас и за луѓето кои сакаат да дојдат. Го решаваме тој проблем и се надевам дека ќе биде решен во догледно време. Проблемот со патот. Проблемот со патот, да. Патот Самоков Скопје 73 километри. И изградени се две делници, третата делница е 15 километри. Издаглавени сме во процедури, сега тој проект што требал да се догради не е дограден, па го правиме наново, нов проект ќе се прави и сето тоа го одложува да можат луѓето што произвеле да стигнат на пазар во Скопје, меѓутоа не е само пазарот, тука е и здравието, треба да суди на лекар, наместо да стигнете за 73 километри, вие треба да возите 250. Има луѓе кои се врзани со цитостатици, со терапии, кои мора да возат околу наоколу преку Кичево или Прилеп да дојдат до лекар. А за школу и да не збориме, децата од оваа средина кај нас, реално би можели да сидат и да одат на школу, да не плаќаат кирии, и вака, мислам, семејствата се бават со семеен бизнис да преживеат, би било стварно многу голема, улеснителна шанса за сите тие луѓе кои останаат тамо да живеат и избраат тамо да живеат, кој би се решил патот. Се надевам дека некој ќе најде слух и ќе го тури прстот на чело, ќе рече чекај, тамо има луѓе што се борат да живеат. Ајде да помогнеме, па се надевам. Се надеваме, еве апел на Национален телевизиски сервис за општо добро, нели? За сите. Да, така е. Здрава храна, да. Земјоделци, тешка работа, пеполна, макотрпна, непредвидлива, непостојана. Има ли земјоделци во Македонија? Па во Македонија кои има... Кои што се занимаваат со вакво производство? Вакво производство е многу тешко да произведете, затоа што ова не е, да кажам, производство индустријско, па ќе влезе трактор, ќе ора, ќе влезе комбајн, ќе жне, значи ова се работи рачно. Кај нас нема теренот ридско-планински, ретко има да речам висорамнини или долина некоја каде што може да влезе мотикултиватор. Тоа е многу во нискиот дел на поречието. Пошто ние сме 54 села со различита надморска висина, секој село има своја убавина, своја спецификација, меѓутоа луѓето што живеат тамо мора све да работат. Немаме ние маркет па ќе одиш и си купиш и доеш дома. Значи може да ја произведеш храната за да преживиш и презимиш. И луѓето се стварно трудолюбиви, честни, макотрпно работа за да произведат. Ама вишокот нема кај да го продадат. И тука е проблемот, тука настанува проблемот. Немаме откупни пунктеви,
се надевам дека Министерството за земјоделие разгледуваше некои такви опции дека тоа ќе се реализира, затоа што лани ни остана 200 тони костен кој немаше како да се пласира. Ние како здружение направивме напор со државниот секретар на Министерството за земјоделие, пишавме и допис до нашата амбасада во Анкара, пошто таму има фабрика за преработка на костен, да може да пратиме луѓе на едукација во фабриката или да ни пратат луѓе кои би ги едуцирале нашиве луѓе што се наоѓаат во Порече, да направиме производ со додадена вредност од костенот. Костен брашно, костен пире, сладко од костени. За да може да трае, полесно да се дистрибуира и така. Ако веќе не можеме сиров да го дадеме, да направиме втора варијанта да не го фрлиме. Зашто стварно е штета, е стварно добар костенот. Може ли да се живее од производство на храна органска? Вака, на овој начин? На овој начин, кога би биле поврзани со пазарите, ние би направиле опција, имавме и проект еден порачај од Порече, кои, нажалост, не добивме, да кажеме, кога конкуриравме. Мислевме да правиме пакети со здрава храна на побарување на купци и да преку карго да се доставуваат, кога беше баш короната, да се доставуваат до домаќинствата. Меѓутоа, проектот не го добивме и тоа остана како идеја. Се надевам дека можеби би се реализирала за понатамо. Имавме донација од шведска амбасада. Да, соработувате со конзуларно дипломатски представништва. Да, и од Џајка, Јапонија, добивме машини со кои може да се забрза, значи, производството на производи со додадена вредност. Меѓутоа пак доаѓаме до точка каде понатамо. Значи, проблем е патот. Ќе се направи продуктот како да стигне до пазарот. Затоа ова манифестација е за нас многу битен карактер. И луѓето се пресречни, пошто сакаат стварно, дури има традиционални јадења, на секој штанче има секој да си купи што сака, од претурано или иначе ѓомлезе по охридски порекламирано е, па до леп од црепна и разни други производи, баници, банички, не знам кифли, што све прават домашните луѓе, разни макала и така стварно вреди да се дојде и да се види. Кога и каде и колку ќе трае? Па манифестацијата се одржува во Самоков, во дворот на црквата Свети Илија, пред мотелот Поречки бисер. Ќе трае од 10 часот почнува до 16 часот и 30 минути. За цело време ќе биде, мислам, присутно културно-уметничкото друштво 7 септември од Македонски Брод. Секоја година ни се наши подржувачи на манифестацијата. Благодарност до нив. И локалната самоуправа годинава ни покажа подршка, така да се надевам дека ќе бидат луѓето задоволни од тоа што ќе го видат, купат. Датумот го кажавме? Да, датумот 11 октомври. 11 октомври, да. Голем ден, празник. Неработен ден е, така да можат сите да дојдат, да видат, да купат што сакаат, да се договорат. Има можност со секое семејство да се договорите да ви одгледува храна за вас, па да си дојдете да си ја земете. Кога овие идеи ваши би се изреализирале, би живееле во идеално општество, онака како што луѓето го замислуваат. Релацијата село-град се загуби последните децении во Македонија. Зошто? Па релацијата се загуби уште во моментот кога ги, да кажам, уназад, ако се вратиме, кога владата реши да ги собере козите од сите тие региони во каде што козата беше за едни просечни семејства голем хранител. Малку јадеше, а даваше по 2 литра млеко на едно молзење. Во оној момент, значи стадо од 600 грла кои ќе ти заминат или од 100 грла, семејството е преполовено. Многу тешко може да преживи, да екзистира. И настана пролетаријатот, настана градење на фабрики и одлив на голем, да кажам, потенцијал. Да, Самоков го знаеме по друго, а не по земјоделие и по органска храна. И по сточарство. Да. Така да настана голем одлив на млади луѓе кои заминаа по фабриките и остана, да речеме, генерација некоја на нивните родители и оние деца кои мислеле дека треба да останат подршка на родителите и среќа што било така, зашто тие развиле, па да кажам, помало можда стадо на стока од крави, од све што нешто, овци, козички неколку, ама го развиле, да кажам, овој другиот дел, пошто може да се продава полесно. Сега, релацијата село-град е изгубена, во тоа сине не работи, зашто мотиката е тешка. Од дома, од трпезата, ова тешко се заработува. И добивме деца кои јадат хамбургери, донесени од Америка, наместо си јадат патлижани. Направени во Македонија. Направени во Македонија, зимница во Македонија. Баш конкретно овој патлижан е стар, не знам семето колку е старо, стрина ми го чува како злато. И сите патлижани се исти. Не можете да видите некој извитоперен со џомби и чуда. Вакви се, какви што ги гледате. Прскани не се. Нема шанса, не. Дали сме свесни колку ни значи
нам луѓето здравата храна? Дали сме свесни колку ни значи обстанокот на селата? Дали знаеме дека она што ќе се заработи во градот не може да се изеде? Дека луѓето за да живеат мора да имаат храна, за да живеат долго и убаво, за да немаат болести, треба да имаат здрава храна. Кој е вашиот впечаток? Па нашиот впечаток е дека за да бидеме здрави треба да се фатиме малци за мотика. Премногу седечката работа предизвикува проблеми со прво метаболизмот на цревата, стануваат мрзливи црева, за кои им треба додатни производи од органско потекло. Значи, добро би било секое семејство да има една мала парцела во која би правило храна од своја рака со своја љубов. Да. Во која децата ќе можат и боси да одат по трева, тоа би било идеалното. Меѓутоа, сите знаеме дека не можеме ние животот од градот да го преместиме во село. Сме обврзани со брзина, со брзо темпо на живеачка, ама значи не можеме да ги збереме животот сега веќе, кога имаме 5 генерации во урбана средина на луѓе кои завршиле соврските со селото. Ама можеме да избереме што ќе јадеме и како ќе јадеме и како ќе биде приготвено. Се ова што ние го изгубивме, да кажам, во минативе години, може да се направи конекција во околината на градовите, со контакти со селата, не мора да биде конкретно со Порече, може да биде со сите села, зборам околу сите градови. Со тоа ќе се помогнат луѓето кои живеат на селото и семејствата, ќе бидат мотивирани да произведат храна плюс. И уште еднаш, здрава ли е храната што ја нудите? Чиста ли е, исполнува ли стандарди, квалитетна ли е? Па ние разговаравме со Балкан Биосерт, пошто нашиот пчеларник е... Да, можете ли да обезбедите некакви... Да, органски лиценциран. Лиценци кои што... Да кажеме медов што е кај нас одгледан на 1100 метри надморска височина и имаме органска лиценца дека е 100% органски. Разговаравме за зеленчук и овошје да се лиценцира. Меѓутоа, кај нив парцелите за лиценцирање имаат одредена, да кажеме, категорија до толку хектари. Кај нас во Поречието немаме парцела со хектари, значи парцелите се зависи од теренот. На декар, на најголеми се 2 декара или 3. Имаме, например, насади со аронија и лешници кои се наоѓаат на 1000 метри надморска висина, на 9 декари, баш столески. Има проблем човекот со патот. Ни локалната самоуправа може да му помогне тоа да го реши, нити ние како здружение, некако човеков на плечи носи тони во ранци симнува лешник или аронија до патки што може да му се помогне со механизација. Значи, слухот, да кажам, и за тие што сакаат и се борат да произведат, некако конекцијава меѓу селанецот и Министерството изгубена. Тука нешто ни фали. Ни фали некоја карика што ќе го поврзе селото со тие што се задолжени да му помогнат на селото. Се во овој случај власта работи на тоа, еве и партројката дојде, имавме предавања за тоа, ни одржа и луѓето се наоѓаат во тоа, меѓутоа нашиот начин на производство во ридско-планинските терени не може да ги исполни тие критериуми што се таму наведени. Мора да најдеме начин да се прати човек што може да им го покаже тоа како треба да се направи, ќе поработиме на тоа. Министерството е стварно добро во оваа екипа, добро работат и се трудат да го пласираат што може поблиску до обичниот човек, како да аплицира до ИПАР тројката и да дојде до механизација, да дојде до остварување и олеснување на изработката на храната. Ако често се повикуваме на ауслендери, да ги наречеме, на луѓе кои што се дојдени од надвор, да ни кажат дека нешто е убаво и дека нешто е добро, ако во 99% од случаите не знаеме самите да процениме што е добро, а наше, и не знаеме да си го сочуваме, какви се реакциите на странците кога ќе дојдат и кога ќе пробаат ваква храна? Да поентираме, да го финишираме разговорот. Па ние кога добивме баш донацијата на Џајка, луѓето беа толку среќни и рекоа ќе направиме трпеза. Јапонската амбасада да повториме. Да, јапонската амбасада ни дадоа донација од машини. Тоа се најдолговечните луѓе, тоа се луѓето кои што живеат најздраво, во поглед на храна и на животна средина. Да, многу е ценат. Дури во преводот таа ни кажа дека во едно јапонско село, ако треба да се пресече дрво, се собирале старците да одлучат дали мора да се пресече дрвото. Ако некој дете требало да студира во Токио, па тек тога и тие одлучувале да се пресече дрво. А кај нас немилосрдно се сечат шумите. Во тој контекст, да речеме, еве, баш приказна таа со нас. Меѓутоа, луѓето направија фантастична софра. Толку беше одушевена, да рацете се тресеа, мислам, не веруваше дека тоа е све толку укусно и така добро направено.